Да се вратам на прашањето. Сметаме дека овие 100 дена владата не покажа буквално никаков интерес за граѓаните, за компаниите, ниту па генерално за државата. Не покажа никаков интерес во смисла на тоа да владата не продолжи со политиките кои што предходните 7 години ние интензивно ги имплементиравме, на пример на покачување на платите. Нема никаков раст во ниједна категорија на вработени, едноставно сметам дека ги продолжуваат нивните политики кои ги водеа до 2016 година, кога ВМРО ја водеше владата, и тогаш на некој начин работниците беа во чекалната. Едноставно чекаа некој предизборен циклус да дојде и тогаш да добијат некаква финансиска поддршка или зголемување на платите. Плата беше и законски регулирана. Да, меѓутоа очигледно дека не се почитува. Граѓаните со овој пристап мора да бидат свесни дека ќе имаат се помалку пари во џебовите, еве и во пресредна есента и зимата, кога и вообичаено се очекуваат некакви ценовни шокови. За жал, оваа политика до 2016 година доведе до тоа да сиромаштијата во нашата земја се дуплира. Не продолжува со зголемување на платите, иако сега нема криза. Во изминатите 7 години ние се боревме со три последователни кризи, со COVID, финансиската, енергетската, и покрај тоа просечната плата порасна од 22.000 на над 40.000 денари. Сега, кога веќе нема ни инфлација, благодарение на мерките кои што ги имплементираше нашата влада, нема раст никаков на платата, и тоа е еден од главните фактори со кои што ние констатираме дека апсолутно нема никакви мерки и политики во интерес на граѓаните. Да, но има најави дека тоа ќе се случи на почетокот на следната година. Ке видиме, имаше шанса владата да подпише договор барем со вработените во образованието, за жал подпишаа само некаков договор за некакво согласување, некаков смешан раст од 0,7%, требаше да добија 12% пораз на платите компанија.